Со почетокот на функционирањето на компјутерскиот транзитен систем на Европската унија во Република Македонија, нашиот национален транзитен систем го согласивме и го поврзавме со транзитните системи на земите членки на Европската унија и на ЕФТА, во која членуваат покрај членките и Република Србија, Република Турција, Швајцарија и Норвешка. Една од целите што произлегува од мисијата на Царинската управа за заштита на финансиските интереси и општеството и економскиот развој е токму олеснувањето на трговијата. Свесни сме дека основен услов за постигнување на визијата да бидеме водечка царинска управа во регионот, која ќе биде целосно усогласена со стандардите на Европската унија, е и модернизацијата на администрацијата, развојот на човечките ресурси и IT капацитетите, подобрување на условите за работа и обезбедување на соодветна инфраструктура на граничните премини за одржување на високи стандарди.